После стручната расправа, после разговорите внатре во владата и коалиционите партнери, тоа фаза е помината и усогласена. Што значи, штом поминува на влада, е поминато и влегува во парламентарна расправа, каде што ќе продолжи, прво да се разговара со најголемата опозициона партија, ќе се разговара со помалата група на новите пратеници, на пратениците од новата пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, па ќе се разговара со опозицијата на албански политички партии, како што е редот, па после ќе влезе во комисиите на расправа. Јас очекувам дека по овој закон треба и мора да се постигне консензус, заради тоа што е донесено јавното обвинителство со консензус. Секако, има секаков вид на очекување, но редот е, кога сите заедно сме го основале, да му дадеме и насока. Ги знаете столбовите кои, тоа се враќа во обвинителскиот систем, каде што неговата финансиска независност останува, каде што се дефинирани и другите аспекти на неговото идно функционирање, каде што со помош на партнерите од Европската Унија и Соединетите Американски Држави, кои што ни понудаа стручна експертиза околу ова прашање, направивме прекрасно законско решение.